Семејното насилство е еден феномен што не избира ни по пол ни по возраст, туку е многу посеопфатен и вклучува загрозување на туѓото право, нарушување на интегритетот на другиот. Тоа не е нешто што се случува зад затворени врати, туку општествен проблем за кој сите мора заеднички да делуваме, да превенираме и да почнеме сивите бројки да ги вадиме на површина. Со психолог, психотерапевт Татјана Ристова Димова од референтниот центар Жан Митрев клиник во Охрид поразговаравме за причините што доведуваат до семејно насилство, каков ефект има кај децата и адолесцентите како жртви, дали е подигната свеста гласно да се зборува за семејното насилство и жртвите да го пријавуваат, и колку општеството и институциите се подготвени да им помогнат на жртвите од семејно насилство. На почетокот да дефинираме што се подразбира под семејно насилство. Кога зборуваме за семејното насилство, од наш агол гледано, ќе зборуваме малку поопшто и ќе зборуваме во делот колку семејното насилство го нарушува човековото здравје. Јас ќе тргнам од почитуваниот мој професор Ајдуковиќ во однос на семејното насилство, кој што го дефинира како еден феномен кој што не избира ниту по пол, ниту по возраст, не абстрахира ако сме сиромашни или богати, туку семејното насилство го дефинира како еден посеопфатен феномен кој што вклучува загрозување на туѓото право, на туѓиот живот, нарушување на интегритетот на другиот, завземање на простор во кој што може да има и само психолошко насилство, може да има економско насилство, но во секој случај го оневозможува нормалното функционирање на другиот човек. Кога говориме за насилството, јас многу читав и многу размислував деновиве што е она што не натера насилството да го префрлиме и да говориме за врсничко насилство веќе години наназад, кога тоа е модел на однесување кој што се учи, тоа не е нешто наследно. Кога зборуваме за децата, ние сме моделите на децата. Возрастните ги учиме децата како да се однесуваат. Насилството не е морање, не е начин на однесување со кој што ние се позиционираме во улога на моќ, туку образец кој што го загрозува другиот човек да го живее животот, да битисува на начин на кој што природно му е даден. Значи, секое загрозување во било кој облик, кога е од позиција на моќ, од позиција на сила во однос на другиот човек, без разлика на пол, возраст, етникум и така натаму, прави една севкупна состојба во кој што другиот човек, жртвата значи, се чувствува загрозено, нефункционално и на подолги стази ние во текот на изминативе денови зборувавме преку Фејсбукот со Охриѓани и регионот и за психосоматиката. Полека, но сигурно го води човекот во некоја нарушена функционалност, во страдање. Сите светски истражувања покажуваат дека емотивното насилство и текако, тоа и не може да го раздвоиме ние таму кај што има физичко насилство, тоа е само најманифестно по повредите на луѓето. Не може да има физичко без емоционално насилство. Во секој случај, страдањата ги врзуваме и со нешто што е наш препознатлив знак, значи емоциите, ги поврзуваме со срцето. Затоа, оваа емисија како канцеларија Референтен центар на Жан Митрев во пресред на утрешниот ден и поздравувајќи ја нашата акција која што во моментот се реализира во Жан Митрев клиника во Скопје, со одредени намалувања и бесплатни коронарографи, значи се она што е поврзано со здравјето на срцето, да го одбележиме меѓународниот светскиот ден на жената, затоа што сепак сите бројки укажуваат на тоа дека колку и да е застапено и едно и друго насилство врз одредени субјекти, најчесто жртвите се жени. А во таа насока да го одбележиме утрешниот ден како залагање за што поздраво живење, за грижа за себе, за еден начин на свесност
затоа што се она што сме апсолвирале свесно, знаеме и го носиме, но и она што е подсвесно, како што вели Јунг, тоа не е надвор од нас. Болката вообичаено се трудиме да ја потисниме, а насилството, без разлика спрема кого е упатено, тоа не носи. Насилство може да роди насилство. Не носи убавина, не носи расположение, не носи позитивна смисла на контекстот на живење, на бивање, не носи мотив за живот, туку носи едни пострашни последици по здравието и заради тоа во контекст на општото добро да овака го заокружиме и практичното и убавото и да посакаме што поквалитетен начин на живот, нулта толеранција на насилство, кое што е со инкриминираноста законска обврска, да ги спомниме и митовите кои што велат, не тоа е особено кога говориме за семејното насилство, тоа е нешто што се случува помеѓу маж и жена, помеѓу партнерите и тоа останува дома. Не, тоа е општествен феномен кој што апсолвира, вклучува во своето постоење и здравствен аспект, и економски аспект, и социјален аспект, и се како зараза полека инфилтрира преку младите генерации во целото општество. Таман работа, ако сите го прифатиме модалитетот на насилството, како модел и образец на однесување, и тоа го користиме во меѓусебната комуникација. Тоа е дисфункционална комуникација. И таа има своја динамика. И треба секогаш да знаеме дека мит е дека насилството е присутно само во некои посиромашни семејства. Мит е дека жената сама си го барала, па добила насилен некаков третман од одредена личност, без разлика дали се работи во рамки на семено насилство од брачен партнер или се работи од партнерска релација. Значи, мора да ги поставиме цврстите и здрави контексти на живење, борејќи се, изборувајќи за насилството кое што е секаде присутно во светот, тоа не бира само нас или ние го избираме како модел. И ако почне со една насилна комуникација, со забрани да човекот едноставно се реализира, тоа е динамична релација помеѓу двајца луѓе или ако говориме за семено насилство помеѓу повеќе членови на семејството, вклучително секако и старите лица и лицата кои што се со одредени специфики. И тука ќе ја спомним и манипулацијата. Ако мене ми е се забрането, вклучително од кратењето и на мојата социјална интеграција, комуникација, јас не сум срекна мајка, како моите деца ќе бидат срекни? Доколку се работи за едно насилство во семејна констелација. И тоа ќе носи едно незадоволство, друго незадоволство. И ние велиме, ама тој е партнерски однос, не? Во секојдневното живење или во судските постапки. Не, а каде се децата? Да, колку едно дете може да гради здравствен концепт, да се грижи за себе, да биде активно и да биде срекино за да се грижи за себе активно, доколку е цело време со нарушена базична сигурност која што ја даваат родителите во едно семејство. Така да таа динамика од една манипулација и на висок тон комуникација, доколку не престане и не се одработи, не се процесира, секако дека ќе доведе, можеби, во иднина и до посериозни модалитети на семејното насилство во тоа семејство. Не може да ни превенираат одредени категории на луѓе, вклучително и агенциите за обезбедување. Децата растат и учат одредени модалитети на однесување и одредена комуникација, првично повторно во семејството. И јас сега тоа ќе го поврзам со, да не речам дека вулгаризирам, туку со еден филозофски аспект на негрижата за другиот во еден проширен контекст на семејното насилство. Па ајде сега ќе одиш на лекар, ништо не ти е. Не, или
се забележуваат модринки во училиштата, во здравство ги повикуваме тука за соработка секако и матичните лекари. Значи, не може со премолчување да го решиме нештото. Тоа останува, кумулира и раѓа понатаму дисфункционалноста, своји здравствени пореметувања, кои што често пати ги препознаваме после некое време дека токму кумулираната анксиозност, која што е присутна во секоја пора на едно такво битисување и живење, ќе вроди со тахикардии, со нарушена дисфункционалност на тироидна жлезда, можеби висок притисок, срцебиење, главоболка, мигрена, затоа што ако сето тоа го насликаме сликовито, ние ќе видиме една душа која што е собрана во личноста, затоа што не сме да пулсира со своите потреби. Значи, насилството, меѓу другото, значи фрустрирање од најнизок до највисок степен. И тука особено апелираме до возрастните за еден поддржувачки однос кон децата, затоа што тие деца еден ден треба да бидат возрастни, кои што ќе се грижат за себе, за развој на сопствената личност, за развој на сопственото здравје и да бидат успешни, интегрирани граѓани во нашето општество. Така да, тоа е широк еден контекст на овој феномен, кој што е присутен секаде и не загрозува сите ако доколку имаме се посилни, апликативни такви моменти од одредени личности, било во потесното семејство, било во пошироката социјална средина. Затоа што едно дете кое е така фрустрирано, кое што е несигурно, кое што ја потиснува агресијата, без разлика дали е насилникот маж или жена, тоа ќе почне да биде агресивно во комуникацијата со своите врсници, со своите учители, со некои други од обкружувањето, дали се тоа членови на семејството, и полека ќе го прави тој круг на насилство или тој зачаран магичен круг во кој што остануваат жртвата и насилникот. Мити е исто така дека ако насилникот го само тргнеме, го исклучиме од доколку се работи за семено насилство или насилничката, дека тоа ќе престане. Не, тоа продолжува. Ние сме биле сведоци, соработувајќи со многу луѓе кои што ја третираат оваа проблематика, да и во заштитните куќи, после тоа, кога ќе излезат од нив, жената пред да се инклузира е повторно жртва на насилство од одреден субјект, доколку тоа било во семејството, е семениот, брачниот партнер, доколку било од партнер надвор, од тој или друг. И обично, животниот скрипт кој се развива да некако повторно се наидува на тоа доколку не се третира. Затоа еве во сегментот на поздравувајќи ја целата борбеност на жената во контекст на утрешниот ден, ние имаме оддел за психологија и психотерапија. Моите колешки работат во Жан Митрев клиника во Скопје одлично и со пациенти од надвор. Има нормално и психијатриски дел. Има дел кој што доколку и физичкото насилство било присутно, да едноставно го одработат, го процесираат и ја постават јасната граница. Не сакам да бидам дел од семејниот концепт во кој што се протежира семејното насилство. Не може поинаку. Мораме сите чинители заеднички, почнувајќи од семејството, образованието, преку матичните лекари и сите ние кои што имаме такви ресурси, да ги искористиме, да помогнеме во победувањето на доброто во однос на злото. Насилството може да роди само насилство. Затоа го дефинираме како едно зло кое што тргнува од манипулација, а завршува и можеби со одредени животно загрозувачки или со екзитус таму каде што има убиства. Значи не смееме да имаме толеранција да речеме па тоа ќе запре тука и толку. Тоа е еден цел во амплитуди, скрипт кој што е познат на науката, кој што цел свет гледа да го намали и да даде свој придонес во контекст на ова. Кои се причините што довеле до семејното насилство и во која форма било изразено?
Причини за семејното насилство има многу. Минувавме низ транзиции, минувавме низ периоди кога можеби и машката популација беше малку поизложена во однос на губење на работа, во однос на повлекување, пасивизирање, женската популација како неможност да се реализира во контекст на некоја средина кај што се случуваа сите тие промени, дел од луѓето остануваат заглавени во тој систем. Дел од луѓето не го процесираат тоа и не одат напред. Понекогаш пак, кај одредени личности, значи тоа е различно, зависи од структурата на личноста, не мора да има никаква причина од тој тип на нереализираност за да одреден човек почне, одредена личност почне да манифестира насилно поведение, освен иземени, нели, сите оние модалитети во кои што посериозни, да речам, психички отстапки доведуваат до такво неразбрано од другиот поведение. Причините секако дека лежат пред се во структурата на личноста. Зошто е тоа прв пат манифестирано и се поврзува некако и со позициите на моќ во покажувањето на една личност како сила во однос на друга личност. Ако јас имам еден паничен страв, ако сум несигурна дека ќе бидам напуштена, дека ќе бидам оставена, и ако моето воспитување било претежно со забрани, значи јас имам голем фрустративен момент. Јас ја немам само довербата, понатаму ако тоа не сум го работела во личниот развој, да одам цврсто и да грабам со амбициозност кон она што сакам да бидам. Од друга страна, силата на човештвото секој ден станува поголема, меѓутоа немоќта на човекот останува иста. Короната ни беше еден многу контекстуален дел од заболување која не соочи со сето тоа. И сега ако имаме ние една таква несигурна личност, со обкружување во кое што не е прифатена, е во главном критикувана, не може да се реализира, тоа потиснување многу лесно може да дојде до агресивен момент на едно исполување, едно празнење на сопствената агресија, усмерено и фокусирано во семејството, и тогаш говориме за семено насилство. Ако е кон одредена работна средина, тогаш говориме за тој тип на работно место кое што често пати тоа не е исто што и мобингот. Ако говориме кон старо лице усмерено, ако едно дете не се реализирало, а веќе е возрасен, со еден животен скрипт во кој што детето преовладува, а не возрастниот. Имаме многу семејства по типот нема ти што да мислиш, ти си дете. Едно такво дете, кога ќе стане возрастно, го нема благословот да биде возрастно и да носи одлуки. И ако го ставите во еден контекст кај што треба општествено да се изградува, да се надградува, да се докажува, многу логично би било да очекуваме дека во случај на неуспех или осудување од средината може да се манифестира агресивното поведение и полека, но сигурно да ја води таа личност во одредено насилство. И тогаш кога ќе се вратиме назад, од кај што ја почнав реченицата, ако тоа дете и како возрастно живее се уште со родителот и е фокусирано, агресивно, не го процесирал тој животен контекст на тој настан, на таа средина во семејството, тогаш имаме агресивно. Очекувано е да имаме и агресивно поведение кон таа личност. Зато реков денеска, освен што го гледаме и филозофскиот концепт, сакам да проговорим и за личниот раст и развој, терапискиот и надминувањето. Сите имаме желба да тоа се реши на најдобар можен начин. Таа желба треба да ја пренесеме, да ја прошириме и на желбата да имаме што поздрав начин на живење, како би имале и подобро здравје. Значи да говориме и да бараме помош од оној кој што е стручен
за да ни помогне во тој дел. Обично ние како култ сме малку по-усмерени кон тоа, ќе идам ќе продискутирам со некој. Ако тој некој го има истиот проблем и исто не го процесирал, само ќе дополни онаму каде што веќе чашата е исполнета со дел од болката. Она што е физички, органско, се оперира и го решаваме. После тоа работиме на рековалесценција и на оздравување. Она што е емотивно длабоко во нас, останато како болка, таа рана не ја гледа никој, освен оној кој што ја носи. И затоа е многу важно да дискутираме отворено и да бараме помош од оние луѓе кои што можат на вистина да понудат третман заеднички и на едниот и на другиот. И на некој кој што веќе е поставен во улога на жртва, но и на оној кој што манифестирал одредено насилничко поведение, за да може да се работи со партнерските релации, доколку е тоа партнерска релација, доколку не е со луѓето кои што се инволвирани во тоа и секако на најкреативен начин да се растеретуваат децата кои што овој свет треба да го запознаат преку убавината, преку здравието, преку се она што носи за нив безбедно растање во светот на возрастните. Затоа реков, можеме да направиме заеднички, еве, нека биде тоа мојот поклон кон сите жени, пошто нека не ми замерува машката популација, уште сме во подготовките, нели, за утрешната прослава на Денот на жената. Секој од нас може да направи еден добар контакт со себе. Контактот со себе го правиме на начин што легнуваме или седнуваме на место кое што ни е пријатно. Чувствуваме како допираме доле. Ги чувствуваме рацете, нозете. Дишиме мирно со внес, задржување преку нос. Издишуваме и се чувствуваме. И стануваме свесни за себе. Која сум јас? Удобно ли ми е во моја позиција на жена? Меѓу другото, сакам да уживам во тоа. Тоа е мојот природен, првата природна функционалност е. Јас сум жена. Чувствувам ли некаде болка? Ми пречи ли комуникацијата со оние луѓе кои што ми се блиски? Нека биде ова една водена фантазија. Што е она што сакам да променам кон себе? Со дишење. Ако имам некаков конфликт или ако имам некоја веќе манипулативност која што ја препознавам кај мојот партнер, што е она што би сакала да го променам? Ке видите дека како ја вежбате вежбата со мирно дишење и чувствување на себе. Ако доприте некој дел кој што е полн со непроцесирана и нерешена, незавршено некое делче од нашиот емоционален живот, макар да е тоа и некоја кратка релација, што ни била во тој момент сме ја доживеле како беззначајна, ама не сме ја затвориле, ќе почне дишењето да се менува. Емоцијата го прави тоа. И дефинитивно да запишеме што е она што ние сакаме да промениме кај себе. Па да видиме како се чувствуваме во врска со тоа, што ни е поддршка на тоа, што ни руши тоа ако почнуваме да ја препознаваме болката. Колку ни е нарушен сонот, колку кај едно дете кое што преживува развод од еден насилник, препознаваме грицкање на ногти, тикови, мокрење дење ноќе, изолација социјална, бегство и зависност во компјутер, телефон и така натаму. Ништо од тоа не спаѓа во здравите начини и негување на нашето здравје во нашиот живот или животот на нашите деца. Сосема е поинаку да се грижиме за себе и да ја ставиме јасната граница. Затоа еве оваа вежба нека им биде еден чекор кон осознавање на нештата, без разлика дали ги допира нив лично или го препознаваат тоа кај некој свој блиски. Имаат телефони, Охрид општина која што ги има сите тие развиени методи и преку полицијата и преку центрите за социјална работа и преку невладиниот сектор
секако во дел од тие правни субјекти ја нудиме нашата соработка во однос на тој третман, на информирање, како да постапат во однос на себе, на преупатување, во однос, говорам, на здравствениот дел, или ако треба и педиатриски, доколку се работи за деца. И сега слушам се повеќе се зборува и за околу дебелината, која што е многу присутна кај младите, особено кај децата, како еден вид на незадоволство. Јас пак ќе речам, тој е пак некое изместување на функционалноста. Дајте да видиме и во тој дел колку едно такво незадоволство кај децата, една емоционална празнина, кон она што значи моја базична сигурност. Децата се чувствуваат безбедно со мама и со тато и нема поинаку. Доведува до нарушувања во исхраната, доведува дури до посериозни заболувања како што се анорексија, булимија, како еден апел на жртвата која што веќе не може да го издржува емоционалниот терор и вели ми треба помош, помогнете ми. Но не може би вербално, не смее, нема дозвола едноставно да го каже. Затоа вежбајќи ја вежбата, секој од нас нека се запраша со што можам тоа да го променам. Што можам да употребам, кои ресурси ги имам, на што да се потпрам. Не е тоа нешто кон што треба да бидеме пасивни или треба да веруваме дека само по себе ќе помине. Не, тоа се циклуси. Секој насилник обично е врзан со еден скрип, ние велиме, кој што го опишува многу добро Ерик Берн во Јас сум окей, ти си окей во книгата, кога имаме еден прогонител па жртва. И тоа се циклусите на насилниците всушност во нивниот модел на однесување. Не зборуваме за нешто минималистичко, туку зборуваме за една инфекција која што ако се расшири, ако ја поддржуваме да се шири во општеството, ќе даде максимално негативни последици по целата наша нација. Нека биде ова борба за една повисока свест за жените, но и сите оние кои што треба да им бидат партнери во негувањето на животот, на здравието, во негувањето на она што е различно од силата, различно од моќта, во она што го препознаваме и го нарекуваме човек. Веќе споменавте дека жените се најголем дел од жртвите на семејно насилство, а во однос на односите тоа е помеѓу брачните партнери. Да, и тоа е бројка која што не само во Охрид и покрај намалувањето на одредените бројки во однос на насилството кои што ги имаме во транспарентни или објави во општина Охрид, сепак и во светски рамки најчесто е насилството во семејството. За жал, таму не можеме да ги одвоиме и најмалите членови и многу е тажно кога еден родител, покажувајќи ја својата мок преку насилен концепт на однесување и загрозувајќи го оној кој што е послаб од таа релација, едно дете се сеќава на првичната слика во семејството, како тато ја тепа мама или ја дави, или обратно како мама вика и навредува и ги трга децата, ги социјално депривира и така натаму и така натаму. Не е лесно да говориме за тоа. Многу лесно ќе дефинираме што некој човек кој што е присутен во наша близина, дали е тоа брачен партнер или друг тип на релација која што ја одржуваме, пријателство, другарство, поблизок некој роднина, сродник. Меѓутоа, кога ќе треба ние да се дефинираме во однос на тој дел, е малку потешко. Велиме, најтешко е да говориме за она што не боли и сме оставиле да не боли. Токму затоа го спомнав и одделението за психологија и психотерапија и психијатрискиот цел оддел кој што се комплетира со една можност за комплетен третман на заболувањата, зборувам, на она што значи наше ментално здравје. Дали може да замисли некој од нас една жртва која што ако ја представиме, ќе ја представиме нели во болка цела, која е нејзе мотивацијата и која е поддршката ако е ранлива и сама, како жена, мајка на
3-4 дечиња со еден сопруг кој што веќе влегол како последица на насилството и во алкохол. Да стане и да оди да побара помош. Затоа велам, сите треба да бидеме со толеранција нула кон било каков насилнички концепт. Дури и кон насилството кон животните. Значи не можеме да говориме за градење на нација, за градење на култ, за ментално здравје, за граѓани кои што растат во својот ментален склоп, во својот развој, во освојување на се повисок статус, ако се соочуваме со однесување кое што го препознаваме на ваков начин во третирањето едни кон други. Каков ефект има семејното насилство кај децата и адолесцентите како жртви? Кај помалата возраст е уште поспецифично затоа што помалите деца додека стигнат до едно за оперативно ниво за кое што говори Пиаже, сега да не расклопувам психолошкиот развој по еден по друг познат професор и научник, меѓутоа таа возраст до некои 10-11 години, детето се уште не може ни да вербализира што е она што го прави несреќно, што е она што го прави како да нема енергија да се вклучи во детската игра. И тоа покасно е во светски рамки истражувањата покажуваат дека тие деца кои што били изложени на семено насилство на возраст после 30-та година, колку и да бидат реализирани, обично се соочуваат најчесто со проблемите на кардиоваскуларниот систем и на мозокот. И тоа не е за џабе. Сите светски науки потврдуваат дека она што го чувствуваме како емоција јака, некако го препознаваме и го манифестираме. Ако е автономен орган срцето преку срцето, не за џабе изреките старите ги користеле за нашето срце. Го оболе срцето, го заболе, му го скрши срцето некому, некој и така натаму. Значи, имајки во предвид дека детето не може да вербализира, тоа може да влезе во психосоматика. Од друга страна, несигурноста ми се руши она што основно треба да ми обезбеди каде безбедно да растам, мојот дом. Прибегнуваат кон неспиење, неквалитетен сон. Од друга страна, треба да излезе, тие се стигматизирани, се чувствуваат честопати етикетирани, срами ми е да кажат што е она што го доживуваат и преживуваат дома. Сакајки, борејки се честопати за љубовта на родителот кој што е насилник, тие ја купуваат љубовта од нив. И тоа не е во ред. Тоа се модалитети на однесување кои што ќе ги препознаеме кога тоа дете ќе порасне, доколку повторно ќе кажам и ќе повторам, не се третира во манипулации. Затоа велам носи општа несреќа и затоа потенцирам нека ова биде поклон кон борбеноста и вклученоста и на мажите, и на жените, и на децата, кон толерантност, нула кон насилството, кон корекција на секој оној кој што ќе пројави насилничко поведение, без разлика дали е тоа дома или надвор. За адолесцентите пак, честопати се она што треба и нормално да го доживуваат во адолесцентниот период. После пубертетот носи свој развојни, типични карактеристики, ги избунува децата, стануваат момчиња, девојчиња. Значи, сето тоа е обременето со прифаќање на физичките, со прифаќање на промените кои што настануваат во органскиот дел на личноста, но секако носат и едни промени во однесувањето. Сега, ако на тие промени дополнително додадеме и една веќе осетливост и дефинирање, аз препознавам дека ме малтретираш, дека не ми дозволуваш да излегувам, дека ме навредуваш, дека манипулираш со моите емоции. Едно од насилствата е исто така и изолирањето на детето, непочитувањето на детската личност. Понатаму во овој феномен секако спаѓа и напуштеноста на децата од родителите. Затоа и по закон се одговара. Затоа по закон се одговара и за насилството. Значи, и тоа е еден тип на психолошко малтретирање. Запуштеноста на детето не може да го одведе
во некој успешен правец. Тоа ќе бара да биде прифатено. Сите ние бараме да бидеме прифатени. Чувствуваме кога сме прифатени. Душата ни се радува кога сме прифатени. Телото ни е опуштено, не ни е анксиозно. Трчајки по различни модели на моќ, не препознаваме колку сме всушност изложени на било какви манипулативности или позиции кои што не фрустрираат кога некој со употреба на сила ни забранува она што е наше природно право и го носиме со нашето раѓање, а тоа е животот и здравјето. Споредено со минатото, дали е подигната свеста гласно да се зборува за семејното насилство и жртвите да го пријавуваат? Па сметам дека и тука сме направиле секако како народ и како држава. Јас се сеќавам 95-6 година, кога работев како раководител на женскиот затвор во нашиот централен во Македонија, во Идризово, имаше скоро секогаш повеќе од 54% жени кои што беа осудени заради убиства на некој близок член од семејството. Јас тоа не го оправдувам, не да бидам погрешно разбрана, не до таму да се доведува. И тогаш имавме закон кој што го препознаваше, меѓутоа само го препознаваше насилството и не типично на тој начин како сега што го дефинира. Денеска имаме закон самостоен за спречување на било каков тип на семено, на родово, на закон кој што и текако обрнува прво внимание на превенцијата. И тргнувајќи од таму, тоа е легислативниот дел, значи е покриен. Да го покриеме и оваму каде што најчесто ги лекуваме последиците во здравството од семејните насилства во било кој облик, дали е емоционално, дали е физичко, дали е економско, ниту еден тип од тие не води кон добросостојба на било кој од нас. Колку системот, општеството, институциите се подготвени да им помогнат на жртвите од семејно насилство? Па сметам дека треба тука многу повеќе да се гради, не само ресурсите и да ги имаме. Се случува да самата жртва не сака да се одвои од семејството. Често пати слушаме тоа што ако е жена дел како жртва, нели препозната во концептот на семејното насилство и ако останува, таа е соучесник. Не, може би се работи за економски зависен човек. Каде би одела, може би се работи за личност која што не ги знае сите можности. Јас не велам дека немаме ресурси, меѓутоа сметам дека уште многу треба да работиме на подигнувањето на јавната свест, негувајќи ги разликите помеѓу нас, мажи и жени, препознавајќи го светот кој што е потребен на децата, безбедноста, активно да партиципираме и да се грижиме за нашето здравје со толеранција нула кон се она што може да не загрози.